jeden grad. Не се поднесува две мал. Бедно мало. Две сгради. В една сграда два влеза. В един влез. И двайца луди. Ай, тия двайца си мразят себе си. На сите нещо ни недостасува. Сите на свој начин копнееме по вистинското место. Каде ќе можеме да се пронајдеме себе си. Таму ќе живееме со насмевка. Во еден друг свет, без раскол, без делби. Свет радосен, раскошен, возвишен. Да се прифатиме, да се споиме со себе, да се видиме прво кои сме, пред да смислуваме кои сакаме да бидеме.